Ќе се реши ли конечно проблемот со дивата депонија во Тетово? Надлежните ветуваат, граѓаните не веруваат. Во Здружението Екогерила велат дека можеби е време и за порадикални мерки. Порачуваат дека сметот наталожен на влезот во градот мора итно да се исчисти. Заразите, особено летен период, се голема закана по здравјето. И ова е радикален проблем, бара радикални мерки, не само препораки, не само козметички мерки како што биле досега, значи се бараат некои радикални мерки. Чекаме, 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 значи нема ништо. Ова ни дава до знаење дека на оваа општинска власт, не само на оваа, и на претходните, а особено и на оваа, значи не ги интересира здравјето на граѓаните, не го интересира животот на граѓаните. Ова труе. Тука имаме во близина детска градинка, во близина ни е пазарот, каде што купуваме и храна, во близина ни е Житополок, каде што се купува леб од граѓаните на Тетово. Значи, ова го труе целиот овој регион. Не знам дали некој поголем протест би придонел да се решава овој проблем. Притисоци имало до сега, ама не функционираат. Мислам дека, уште еднаш сакам да истакнувам дека многу поважно ќе биде како ќе гласаме во следните локални избори и оваа гарнитура треба дефинитивно да се казни со било кој начин, можен начин. И граѓаните се гневни на локалните власти. Велат да имаа желба, досега проблемот би бил решен. Тоа е срамота за општината Тетово, да што прават со тие работи. Секој седи дома, никој не излага да види што е работа. Седат во фотели таму и не интересира за народот, за граѓаните. Се жалеат Југуновци. Не, овде е Југуновци, овде е праштината, овде е отровот. Еднаш да се запали ова, знаеш, цел град ќе смрди. Срамота е ова што прават. Седат у фотелја и не интересира за народот. Минатата недела пак локалните власти ги собраа медиумите, но не сите, да ја представат новата претоварна станица лоцирана кај надвозникот за село Требош. Најавија нејзино пуштање во употреба деновиве. Во меѓувреме пак реагираа од иницијативата за чисто Тетово. Стравуваат дека ниту со претоварната станица, деценискиот проблем со отпадот во градот нема да биде конечно решен.